Арсовски и вели: како да знам кои овесни снегулки да ги одберам? Арсовски, било кој да ги одбереш, генерално нема да згрешиш, но ако ги гледаме, да речеме, ако ги гледаш у маркетите на рафтови, имаш овесни каши, имаш поситни овесни снегулки, имаш крупни овесни снегулки. Ако гледаме кој е најдобар состав и што најмногу годи за дигестивниот систем пред се, дефинитивно се крупните овесни снегулки, бидејќи имаат повеќе влакна и дигестивниот систем повеќе ќе се помачи да ги обработи. Но тоа повеќе мачење и поголемо време на обработка значи дека ќе стимулираш да бактериите малку се зафатени и да имаат спаринг партнер и крупните овесни снегулки се одличен пребиотик. Тоа значи дека создаваат пријателски бактерии, подоцна кога ферментираат во дебелото црево, создаваат многу добри соединенија кои што сѐ уште науката многу малку знае, но дефинитивно сѐ повеќе открива колку влијание има за создавање на соединенија кои што се важни за ментално здравје, за имунитет, за кардиоваскуларно здравје, така да крупните овесни снегулки ти се најдобрите, но во секој случај нема да згрешиш со било кои овесни снегулки да ги имаш во твоето секојдневие.